А со нашиот денешен гостин зборувавме на самиот почеток од летната сезона за сите недостатоци мали во македонскиот туризам и во онаа слика што сакаме да им ја представиме на туристите за нас, за Македонија. Па денес при крај веќе на летната сезона да сумираме, да видиме, да анализираме дали може би евентуално нешто се подобрило на тој план. Елвир Садиковиќ е нашиот гостин, попознат како Вили, кој што самиот е туристички водич, а воедно е и подпредседател на Македонската асоциација на туристички водичи и придружници. Добро утро, Вили. Добро утро и вам, и на гледачите на Алфа Телевизија. Јас ќе започнам со она, Вили, за кое што најмногу зборувавме минатиот пат. Главниот момент ни беше во која состојба се спомениците на културата. Па и то конкретно имавме и слики од Калек, го видовме како беше запуштено, обраснато, со разни животинчиња, како што се змии присутни. Па ајде, прашањето е во каква состојба се спомениците? Дали нешто се подобри на тој план? Буквално ништо. Значи, можеме да кажеме дека ништо не се смени од моето последно гостување кај вас и покрај сите наши барања и заложби за да се подобри таа повеќе пати имам кажано туристичка слика на градот Скопје. За жал, ништо не е поместено. Во смисла, Калето беше средено заради фамозната представа и манифестација од страна на владата, повторно заради некои други причини, не заради прославата на Илинден. Инако да не беше прославата, јас чисто не верувам дека ќе беше искосено и средено Калето. На друг момент е зашто воопшто таму се одржуваше таа манифестација, тоа на... Тоа е веќе друго, да, тоа е веќе друго прашање. Нејасно. Друго прашање на еден таков културно историски спомник, кој што буквално можеме да кажеме дека нема никаква поврзаност со, со празникот Илинден, историски гледано. Еве да кажеме, пошто ние сме како водичи, да, како водичи ние, да, да. Со, има, значи, Калето има сосема друго значење. Меѓутоа, можеме да констатираме дека состојбата на теренот не е, значи, смената, влошена е, можам да кажам. И покрај сите обиди, јас пак ќе кажам на нашава асоциација, преку нашите барања да се очисти градот, да се осветли градот, да се заштитат културно-историските споменици. Можеме да констатираме, можам јас, а секако и може моите колеги и ние како асоциација, за жал, бидејќи сме присутни на терен, дека воопшто ништо не е поместено. Тоа што ми спомена, ќе ме подсетиш за кој мост беше дека се крадат делови од мостот, имаше неодамна на вести дека и од други мостови се продолжува. Точно, мостот на цивилизациите, мостот на цивилизацијата или цивилизациите, фактички плочките кај што се именуваат, кај што се именувани личностите кои што датираат од различен временски период, кои што живеели и работеле на, значи, на овие простори, се украдени. Културно-историските споменици воопшто не се одржуваат. Мостот на цивилизација како мост не е осветлен. Мостот на уметноста, мостот на слободата, кој што е веднаш до зградата до Министерство за надворешни работи. Видете, оваа година Македонија е председавач на ОПСЕ. А имате еден мост кој што символизира слободата, значи мостот на слободата, вековниот стремеж на македонскиот народ за своја независност, за своја слобода. Едно убав мост кој што е реконструиран и на вистина потубаво, можам да кажам, светносно издание и многу убаво изгледа. И имаме галијата, кој што за жал е срам на градот Скопје, исто спроти Министерството за надворешни работи, кој што е сега моментално во руинирана состојба и представува, можам да кажам, диво јавно ВЦ. Јас слушнав пред некој ден дека навистина имало и некој пожар, па го гасале. Значи, многу влошена состојба, кој што не знам во моментот ја отсликува таа лошата туристичка слика на градот Скопје. Може би граѓаните, може би луѓето страна ќе кажат, па ете, па тоа не се гледа, ние ќе прошетаме, меѓутоа забележително е страна на туристите. Веќе ние имаме страна многу забелешки. За разлика од минатите години, можам да кажам пред некои 10-15 години, кога по завршувањето, значи, на проектот 2014, Скопје е стварно и познатно изгледаше,
и во вечерни услови, има доста видеоматеријал, се повеќе кажав, па ти кажав изјавив и во останативе медиуми. Значи имаше една импозантна гледка која што навистина привлече голем број на туристи. Спомена галијата, не знаев дека е претворена во јавен тоалет и тоа не е добра препорака до гледачите да знаат каде да го користат. Со оглед на тоа што претпоставам и тоа еден од минусите, хендикеп, што има ли јавни тоалети во Скопје? Искрено, јавни тоалети во централното градско подрачје нема. Има еден кој што е во ГТЦ и кој што е во лоша состојба. Значи, ние како... Еден во цел центар, сакаш да кажеш? Да, имате под мостот Гоце Делчев, кој што не е функционален, кој што може би да, може би требате да се изврши реконструкција. И повеќе пати побаравме како асоциација, значи Македонска асоциација на туристички водечи и придружници, побаравме од градот Скопје, значи да се донесат или да се одреди место кај што ќе се постават јавни тоалети. Значи, ние секаде низ Европа и низ просторите бивше Југославија имаме јавни тоалети. Нека бидат наплаќани тие јавни тоалети. Сигурно. Некој ќе одржува, може би некој, значи ќе вади личен приход или од тоа работно место. Значи тоа е дел од градот Скопје кој што или од општините на кај што ние функционираме или каде што централното градско подрачје спаѓа. Значи мора да се преземат некои работи, ние не можеме на туристите да кажуваме дека немаме јавни тоалети, дека мораме да влагаме и да ги малтретираме луѓето по кафичиве. Вие кога имате група од 40 луѓе, не можете со 40 луѓе да влезете во кафиќе, ресторан и да барате услуги на ВЦ услуги, како ние ви кажале популарно. На крајот на кришта да не се должни. Да, не се ни должни. Тука се создава нервоза, тука се создава значи, лутење од страна на собствениците на кафиќеве. А зашто? Заради сето тоа што самиот град не презема мерки за да направи нешто да е подобри таа ситуација. Со самото тоа се наметнува следното прашање, што е со хигиената, чистотата? Ништо можеме да констатираме. Ние не велиме дека повторно, значи ние не занемаруваме работава на институциите, односно на комуналните служби, меѓутоа тоа е недоволно. Недоволно искра во смисла што во централното градско подрачје имаме поголема фреквенција и на туристи, и на, значи, имаме движење на луѓе. Локално население. Локално население. Значи, дали се во вечерните часови, дали преку викендот. Значи, тука треба да се даде акцент на комуналните служби, малце повеќе да бидат присатни на терен за се чисти. Ние не велиме дека не чистат. Со почит кон сите тие работници кои што работат, меѓутоа тоа е недоволно. Оние може би од Сабајле или касно на вечер ќе исчистат, меѓутоа некаде до пладне, площадот Филип II, централното градско подрачје, значи, веќе има ѓубриште. Тоа мора да се смени ако сакаме навистина да привлечеме поголем број на туристи. Во овај на ваква ситуација е тешко. Јас не верувам дека се повеќе ќе имаме забелешки, ни забележуваат, ние навистина немаме повеќе одговори. Порано може бегнавме одговори заради пандемијата, заради некои други икс причини, меѓутоа сега навистина не можеме. А навистина ако сакаме да направиме промоција, убава промоција на градот Скопје, не само на градот Скопје, но останатите градови и туристички дестинации во Македонија, ни навистина треба да ги засукаме ракавите и навистина да поработиме на тоа. Друг сериозен проблем и во Скопје, и во сите овие места во кои што има поголема фреквенција се кучињата скитници. Токму уличните така. Кучиња. Јас ќе ви кажам, завчера имав туристичка група од Турција, навлезот од Скопската турска чаршија, старата Скопска турска чаршија, глутница о кучиња. Замислете, толкова фреквентно место, значи ние моравме да се тргнеме на страна со луѓето, со туристите, и ба се запрашаме, вика, што се случува кај вас, зашто толку кучиња има? Што да одговориме? Тоа сега да прашам, што им одговарате? Што ќе им одговарам? Ќе кажаме, ете, случајно се појавија, тука ги нема. Ете, ги нема. Не е тоа дека случајно се појавија, се присетни секој ден. Повеќе пати реагиравме преку градот Скопје, кажавме, воопшто нема никакви акции. Принудени сте да лажете, всушност, така? Да, принудени сме, точно. Токму така, принудени сме на лажење, да ги сокриваме сите тие недостатоци на институциите, кои што, повторно ќе кажам, треба да се ги засукат ракавите и да си поработат на тоа. Затоа што навистина, искра, ако се грижиме за градот Скопје, ако сакаме да имаме поголем број на туристи, ако сакаме од таа туристичка бројка, значи сите да имат
да бидат, значи да имат некој бенефит, значи ние навистина треба да поработиме на тоа. Значи ние како туристички водичи тука сме, кажуваме, еве преку медиумите, укажуваме на некои работи кои што треба да се направат, ако е потребна некоја помош и тука сме, секако, затоа што ние се грижиме за исто така за градот Скопје. Ние живееме тука, го сакаме градот Скопје, градот Скопје е убав и сакаме да остане такав и таков и за понатамошните генерации. Меѓутоа во оваа состојба, ова неажурност, оваа пасивност на институциите навистина уништува градот и убавата гледка на градот Скопје. И уште една неубава слика што им прикажуваме на странците, а тоа се питачите. Исто така, питачите ги имаме. Скопската турска чаршија. Па и на секој да, раскрсница. Имаме на секоја раскрсница на Камениот мост, кој што е еден од највпечатливите, значи, можам да кажам примерот за отоманската архитектура на Балканот. Ние го имаме во Скопје, символот на градот Скопје. Ние имаме, значи, дечиња питачи, кои што свираат по цел ден на самиот камен мост. На Тарабука, на 50, значи, степени. На 50 степени, ние поминуваме со групи, дали да објаснуваме, дали да се тргаме заради звукот, значи, од тие, можам да кажам, дечиња кои што се таму, навистина, многу лоша гледка. Ние во минатиот период побаравме од Министерството за труд и социјала да превземат мерки, ни обеќа, наводно, дека ќе преземат некои мерки, воопшто не е преземено ништо. Еве, уште еднаш апелираме преку медиуми, преку вас. Ние и поднесовме и барања и разговаравме во градот Скопје, значи, на тие средби, значи, да се реши состојбата со питачите, бидејќи и тие ја нарушуваат таа убава гледка на градот Скопје, стварно ја нагадуваат, бидејќи ние можеби да сватиме нивната положба, меѓутоа на крај краишта тоа е дел од Министерството за труд и социјала и оние треба да се грижат за нив. Да, били вие сте доста гласни, не премалчувате за сите аномалии. Така неодамна и апелиравте за еден немил настан што се случи на Матка, што го допира прашањето за инфраструктурата. Каква точно. Ни е таа, нели? Точно. Што се случи точно на Матка? Пред неколку дена, да, пред неколку дена, ете како што може да видат и гледачите, значи турски автобус со гости од Република Турција, значи разминувајќи се, за жал, ете и возачот, значи сакал да направи наводно место, меѓутоа некои од очевидците кажува дека наводно имало многу колико што не икеле да се тргнат. Така да избегнувајќи ја вали таа некоја си кривина или за да може да помине, пак ќе кажам, благодарејќи на Господа, банкината, како што може да видат, или заштитна ограда, ги има сочувано животот и на луѓето, а исто така од поголема трагедија. Меѓутоа, како што можете да видите, тој пат е многу тесен. Ние повеќе пати, значи, како Македонска асоциација, побаравме од град Скопје, а и во минатото, секако дека и останативе чинители во туристичкиот сектор, имат побарано да се реши оваа состојба, бидејќи имаме инфраструктурна грешка или инфраструктурни недостаток, во овој случај, сите знаеме, тесен пат, имаме голем прилив на туристи, паркингот е мал, недоволно осветлен, недоволна хигиена, моментален хаос, со колите се влага до браната горе. Замислете тоа порано во минатото и за време на, можам да кажам, Југословенската федерација, не можевте тамо да се скачите, бидејќи имаше рампа. Значи, тотална негрижа за кањонот Матка, кој што висто така беше предложен за еден од седумте светски чуда. Имаме еден културни историски... Е чудо ова, точно, што така го одржуваме. Е, имаме, значи, едно таков прекрасен културно, можам да кажам, природен споменик или поменик на природата, за кој што навистина не се грижиме. Ние повеќе пати апелиравме да биде осветлен, да биде пато, да биде асфалтиран, да се изнајдат некои инфраструктурно решение, да се прошири патот, евентуално да се направи некој паркинг. Меѓутоа, за жал, до ден денеска имаме ужасна гледка, ѓубришта расфрлени на сите страни, продавачи, како да не се наоѓаме некој кањон, преубав кањон,
како да се наоѓаме на некој вашар или пазарш. И сето тоа ја наградува, значи, она убавата гледка на кањонот, туристите читајки за матка, водушевени доаѓајки, пред да стасат, значи, до браната, до самиот кањон, може да видат, значи, еден хаос, еден циркус, веќе се водушевуваат од другиот дел, значи, од убавината и од природата на кањон матка, за кој можеме вкус останува. Точно, така. Останува, меѓутоа повторно ќе кажам, и тамо не е доволна средина, бидејќи самата држава, самата влада, самите министерства, локалната самоуправа треба повеќе да инвестира, да се осветли кањонот матка, да се направат некои уште поинтересантни содржини, на пример кај црквата Свети Андреја, кој што е културно-историски споменик, датира од 14 век. Гледачите сите знаат и нашите сограѓани веќе биле на кањон матка. Можете да видите дека тие купи таму се уништени. Тоа треба да се среди, значи урбана некоја опрема да се постави за туристиве. Сето тоа убаво да се спакува за да можеме, значи, да имаме една убава гледка и секако уште поголем број на туристи. Споменавте, Вили, споменав министерство, но кај нас се поправиме ако грешам, за разлика од сите други држави, не постои Министерство за туризам. Токму така. За жал, не постои Министерство за туризам. Ние имаме секакви министерства, па дури може би, се ако не грешам, на шала, на шега, може би за вселенска некоја програма може би да имаме, ја не знам веќе колку министерства имаме. Меѓутоа, она најбитно што е за нашата држава и за туризмот, како една најразвиена гранка, ние немаме Министерство за туризам. Тоа е, значи, еден голем хендикеп. Се надам дека во идина владата многу добро ќе размисли, бидејќи туризмот е најразвиена гранка. Од година во година се повеќе и повеќе има туристи. Ние немаме Министерство за туризам, ние спадјаме под Министерство за економија, значи сектор за туризам. Така да се надевам дека со формирањето на тоа Министерство ќе имаме компетентни луѓе, нема да имаме по некој си политички терк или некоја си политички подобни или партиски луѓе кои што ќе бидат назначувани. Евентуално, ако се создава такво едно министерство, ќе треба да имат некои луѓе кои што се компетентни, кои што имат познавање во таа област, кои што може да дадат придонес за развивање на туризмот во нашата држава, а секако и градење на стратегија, затоа што ние немаме стратегија. Имаме стратегија од денес за утре или за следната година и за две години. Искра, сите наши колеги, односно зборам држави од бившиот ја простор, значи, нивните министерства за туризам града стратегии во наредниме 10-20 години. Ние градиме стратегии за година-две. И се уште се замараме со некои инфраструктурни грешки и проблеми кои што ги имаме. Вакво едно министерство ќе треба да ги решава овие проблеми, да гради една стратегија, да прави уште подобра промоција на градот Скопје, а секако и на државата и на сите останати туристички дестинации, а нормално дека за да вие направите една добра промоција, вие мора да ги решите овие инфраструктурни проблеми. Добро, нешто најмногу ме чуди, затоа што има, сите го знаат, има држави кои што буквално живеат од туризам. Така. Така што претпоставувам дека секој денар вложен на право место во туризмот може само да ги врати парите. Токму така. Токму така. Сите, еве, можам да ви кажам, јас патувам на овие, како делот овие балкански тури, јас ќе почнам. Нашите, може би, сограѓани и граѓани не знаат, меѓутоа јас ќе почнам со едно Косово. Косово кој што е на Приштина е на 90 км од Скопје. Погледнете кој што исто нема море, да точно, речеме така. Кој што нема море, меѓутоа погледнете во Приштина. Приштина и веќе е Велеград. Призрен, кој што е едно од најубавите туристички места, можам да кажам, во Косово. Значи се вложува, се работи на тоа, се уредува, се чисти, се осветлува. Кај нас што е вложено кај нас? Ништо. Сега за сега ништо не е вложено. Буквално не е смената една сијалица во централното градско подраче. Воопшто ништо не е направено. Културно-историските споменици се во катастрофална состојба. Некој треба нив да ги одржава, да ги офарва, да ги среди. Кој? Тоа ние поставуваме прашање или градско, или локалната самоуправа, да се навратам само. Албанија, кажавте за вложување. Албанија вложува, енормни големи пари вложува во туризмот. Преку ног никнуваат нови плажи. Точно, нови плажи. Можеме да кажеме, еве, имаме наши туристи кои што патуваат и се задоволни, значи, од тука.
Црна Гора, веќе да не ја спомнуваме, Босна и Херцеговина, Србија, Хрватска, веќе понатаму, значи, на вистина, луѓето и тие држави работнат на тоа искра за да се вложи, бидејќи имат голем бенефит од тоа. Значи, кажав, туризмот носи големи приходи. Меѓутоа, за да вие ги имате тие приходи, да имате тој бенефит, вие на вистина треба да вложите и да ги подобрите некои работи, со што ќе привлечете поголем број на туристи. Вили, за самиот крај, накосо, само со оглед на тоа што државата очигледно дека нема своја стратегија, еве да им предложите. Да им предложиме. Во куси црти, вие од каде би почнале? Од каде да почнеме? Прво да ги решат сите инфраструктурни грешки кои што ги имат. Значи, ќе почнеме. Прво, Преспа, ни тоне. Имаше прекрасни песочни плажи пред 10-15 години. Имаше кафулиња, имаше ресторани, имаше барови, имаше туристи кои што почна за живеја дојдат, еве го, тоне. Дојран е среден, меѓутоа недосреден, можеме да кажеме. Охрид, исто така има своји минуси, инфраструктурни програми, грешки, сакав да кажам се извинувам, сакате промовирате Охрид, меѓутоа патот ви е пустински или планински за да стасате до таму. Опасен, кој што може да предизвика, не дај Боже, многу незгодни работи. Исто така Битола, Скопје, целосно Македонија, значи треба да се решат инфраструктурните проблеми. Не можеме ние во 21 век се уште да немаме пат кој што ќе не води до Скопје, да немаме, значи, некои основни работи, да немаме јавни тоалети, да немаме патокази. Замислете патокази, еве на влезот во град Скопје, добре дојдовте во Скопје, welcome to Скопје. Па кој треба да ги смени тие сијалици? За да светне и туристите во вечерни услови кога доаѓат, кога се врши трансфер од аеродром до град Скопје. И другата табла која што е искршена. Значи, немаме патокази, многу, многу лоша и катастрофална состојба. Се надевам дека градските власти ќе соберат сила. Ние разговараме, очекуваме од град Скопје повторно, од сектора за локално економски развој. Меѓутоа, мораме да кажеме дека има обструкции од поединци. Ние ќе упатиме апел до тие поединци да се надминат себе си, бидејќи во интересот е градот, во интересот е, значи, туризмот, се надминат себе си, да седеме на маса и да разговараме и да видиме каде можеме да ги подобриме овие работи. Вили, многу ти благодарам на ова твое гостување. Продолжете во вашата борба. Друго нема, освен гласно да апелирате.